во време кога има огромно социјално незадоволство, кога низ нашата република, особено низ помалите градови, избиваат штрајкови, раководството на овој синдикат зад мене повеќе преокупиран со нестатутарно избирање и зачувување на привилегиите, отколку со вистинско интересирање за решавање на проблемите на работничките права. Па така и во очи на 1 мај тие остануваат неми и за социјалните и работничките проблеми и за предстојниот протест кој следува за 1 мај. Ако земеме предвид дека Македонија беше последна држава која воведе минимална плата и најниска минимална плата, која не е соодветствена на минималната кошничка која се рачуна во Македонија. Од сите тие одлуки се прави маркетинг само со цел раководството на Сојузот на синдикати во Македонија да представи дека социјалниот диалог со владата е успешен, но ако гледаме дека успешноста на тој социјален диалог од друга страна произведува бројки и статистики кои се во пораст во доменот на сиромаштијата и невработеноста.